Осогово за едно полувреме му даде 8 гола на Вардарски, за во другото да се смилува над немокните гости и да остане на едноцифрен резултат од 9:0. Како и да, жолто-сините прокнижија уште една победа и ја подобрија гол разликата, освојувајќи ја на тој начин есенската шампионска титула во третата фудбалска лига Исток. Што и да се случи во последното коло, Осогово е недостижен на табелата, што значи дека ќе преземи на лидерската позиција и напролет ќе има најповолен старт за вториот дел од правенството. Резултати од 10-тото коло: Осогово Вардарски 9:0, Брегалница Спартмани 1:2, Академија Чешиново Облешево Дојранско езеро 2:1, Овче Поле Малеш 1:0, Рудар Победа 3:0, Карбинци Тиверија 0:1. Во последното коло Осогово гостува во Струмица, каде ќе го игра дербито на есенската полусезона против домашната Тиверија.